Да се зголеми развојот и поддршката на туризмот, да се започне со иницијативи на локален и регионален план и да се подобри квалитетот на туристичката едукација е дел од стратегијата која презентираше австриската компанија за поттикнување на развој на туризмот во неколку држави, меѓу кои Македонија. Државниот советник за туризам во Министерството за економија Шевхет Хазари истакна дека за една успешна визија во иднина потребна е соработка помеѓу приватниот и државниот сектор со цел промовирање на квалитетен туризам. Државата треба да се фокусира за развојот на туризмот и таму каде што треба приватниот сектор или приватните асоциации да работат повеќе. Заедничката цел е привлекување на поголем број на туристи, како и промовирање на квалитетниот туризам во Република Македонија. Кристофер Хинтерегер, координатор на проектот која представи стратегијата за развој на туризмот, рече дека туризмот на глобално ниво е во пораст и препорачува зголемување на свеста кај граѓаните со цел подобрување на туризмот во земјата. За развојот на туризмот важно е јавниот и приватниот сектор да си ги одработат своите задачи. Владата треба да финансира и инвестира во развојот на туризмот и секако потребно е да се воспостави организацијска структура која ќе ги менаџира туристичките активности. Австриската компанија е ангажирана од страна на македонската влада со цел развивање на туризмот, бидејќи според владините представници, Македонија е релативно непозната дестинација за туристите. На дебатата учествува и представници на институции, здруженија на туристички работници и на локални самоуправи.